Ето, денеска 315 професори од цел свет се потпишани на на писмо за упатено до Обама. Дека Соединените американски работи не треба, не би требало да подржуваат суверзијата која се прави на историјата. Се поднесува на нас. Па се до таму дека не треба се подржи тој ревизионизам кој се прави во историјата. Како коментирате вие тоа? Па вие знаете кој го кој автор на тоа. Па ми личи дека е автор некој од грчкотолови. Но, а ги знаете, тоа се предпоставам многу од ваши колеги, предпоставам некој од нисите автори, кои се подпишат. А тоа има силно лоби, да, ние немаме такво лоби, тоа е познато. Силно лоби има тие и се подпишале тие професори. Ние можеме да собереме уже 300, ако фатиме тоа да се распадаме на тој начин.